Добре дојдовте на овој протестен собир пред седиштето на ВМРО ДПМН. Многумина овие денови ме прашува зошто баш тука? Зошто не пред владата, пред парламентот, пред некое министерство? Па затоа што ние еве веќе 7 година поред немаме ниту премиер, ниту влада на Република Македонија. Имаме премиер и влада на само на една партија, на ВМРО ДПМН. За нив, сите оние што не се нивни членови, сите оние што не гласале за нив, не се луѓе, не се равноправни граѓани на оваа земја. За нив тоа е една маса, една раја што треба да биде покорена, подчинета, да слуша и да трпи. Ако некој го дигне гласот, се оспели си ги побара своите права, тогаш ќе го осети стапот, петракот, отказот, кривичната пријава, инспекторската казна. Еве веќе 7 години систематски ја рушат правната држава. Ја газа демократијата во оваа земја. За нив не постои ниту устав, ниту закон. 7 години инсталираат партиска држава, режимска држава. Ја концентрираат целата власт во рацете на еден човек и една мала група луѓе околу него. Денес сме собрани токму пред оваа зграда, затоа што со години во оваа земја човек не може да се вработи во администрацијата ако нема партиска книшка. Затоа што не може да се избере ниту судија, ниту обвинител туртука не дојде и не се заколни на верност кон нивната партија. Затоа што ако си земјоделец и ако сакаш да си ги земеш субвенциите или да добиеш државно земјиште да го обработуваш, прво ќе те проверат дали си на нивните партиски списоци. Затоа што дури и социјалната помош повеќе не ја делат по социјалните установи, туку по нивните партиски седишта. Денес сме тука пред оваа зграда, затоа што нивните партиски фирми ги поклопија и презедоа сите бизниси во Македонија. Затоа што за да добиеш тендер, или мора да си нивен, или тежок рекет да платиш. Затоа што уредувачката политика на неголемите медиуми се уредува и договара токму тука во нивниот центар за лаги и манипулации. Поклопија се во оваа земја и медиуми, и судови, и државни институции, и администрација, и синдикати, и стопански комори, и црква, и граѓански сектор. Им остана само уште една пречка на нивниот пат од целосно приватизирање и узурпирање на државата. Само една, ама силна, моќна пречка — опозицијата. Опозицијата, која што таква, каква што е денес здружена и обединета, на последните парламентарни избори освои повеќе гласови од преродбениците. Драги пријатели, нашиот народен легитимитет е поголем од нивниот. Од нив кои што сакаат со се апсолутистички да владеат. И замислете, таа и таква опозиција се дрзна да праша како и зашто се трошат народните пари. Се оспели да рече дека повеќе на оваа земја нови кредити, нови долгови не и треба. Дека наместо да се задолжуваме, да правиме долгови што ќе треба ги вракаме сите ние.
дека треба владата да скрати од своето луксузирање, од непродуктивните трошоци. Ако е време на криза, ако секој наш човек, секој наше семејство, секоја наша фирма или предпријатие мора да се бори да преживее, да штеди, секој денар по 5 пати да го брои, тогаш и оваа влада нека штеди, нека скрати од своите луксузирања. Нема потреба од нов мебел за министерствата, од нови луксузни коли, од владини реклами. Доста беше веќе со споменици и фонтани, со мермер, со бронза, со барокни фасади. Лопови, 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 лопови. Ама, ова власт не може да диши, а камоли да владее без многу пари, без нови кредити, без своите огромни криминални пералници за пари. И што смисли големиот реформатор, демократ, европеец, пастир Никола Груевски? Каков план измисли да си го реши овој голем проблем? Така како што му личи на еден диктатор. Криминален, силеџиски, мафијашки план. Буџето да се донесе на сила, шверцерски. Да не се ферма ни устав, ни закон, ни деловник, ни демократска процедура. А ако опозиционите пратеници продолжат да се бунат и бунтуваат, тогаш ќе им прати специјалци и алфи да ги претепаат, да ги влечат по земја, да ги испрелат од собранието. А за да нема сведоци, претходно со сила ќе ги испрли и новинарите и представниците на медиумите од собранието. И како што во една диктатура и бива замислено, спроведено, во понеделникот Никола Груевски го згази уставот на оваа земја. Никола Груевски изврши убиство на демократијата во Република Македонија. Од понеделник наваму Македонија не е ниту правна, ниту демократска држава. Тоа е партиско-полициска режимска држава. Таа срамота, таа брука ја виде цела Македонија и целиот свет. Почитувани граѓани, драги пријатели, од понеделникот наваму Никола Груевски, целиот наш народ, сите нас, сите вас, ве стави пред следниот избор. Или ќе прифатиме да наведнеме глава, да послушаме, да ќутиме, да замолчиме, да бидеме понижени, подценети, да трпиме. Или ќе се кренеме, ќе се измишлиме, ќе се бориме и ќе се избориме. Ќе се избориме за нашата слобода, за нашата демократија, за нашата иднина, за нашата Македонија. Трето нема. Секој кој што мисли дека има трето, што мисли да се темка, да тактизира, да изиграва салонски интелектуалец, циник, излегол или не излегол, бил на ова или на онаа страна, ќе живее во оваа Македонија, ќе ги трпи сите последици. Почитувани граѓани, за нас во Социјалдемократскиот сојуз, за нас во Сојузот за едината, одлуката е одамна донесена. Враќање назад нема. Запирање нема. Одиме до крај. Одиме до крај до победа.
то ме не допираат муабетите што се ги прават меѓу себе. Дека се ова ќе траело до нова година, толку. Дека ќе спласнела енергијата, ќе сме се умореле, ќе сме се потрошеле. Нека не ве лаже умот, не си правите бајрам со мозокот. Ништо нема да заврши на нова година. Се допрева почнува. Ова е почеток на крајот на оваа диктатура на Никола Груевски. Нашиот народ вели: пред Божи, зад Божи, кај да си, дома да си. Во ваква држава, со ваква власт, нашиот дом ќе бидат улиците, плоштадите, парковите. Веќе од среда продолжуваме. Веќе од среда во секој работен ден, од 18 до 19 часов, и во Скопје, и во сите градови ширу Македонија, ќе организираме отворен парламент, народен парламент, граѓански парламент, место каде што луѓето ќе си ги кажат проблемите, потребите, маките. Драги пријатели, се наоѓаме на 2 дена пред нова година. Денови кога традиционално од секогаш и секаде се упатуваат убави желби, позитивни мисли. Еве јас да искористам оваа прилика. На сите вас, на целиот наш народ, посакувам оваа нова 2013 година да биде година кога храброста ќе го порази стравот во Македонија. Кога волјата на народот ќе биде посилна, потврста од диктатурата на оваа власт. Кога ќе се отвори вратата кон иднината, кога ќе го видиме излезот од ова мочуриште во кое што се наоѓаме. Нека оваа нова 2013 година биде година на голема победа на македонскиот народ и македонската држава. Нека ни е среќна и победничка новата 2013